Почитувани добравечар, следите уште една анализа на телевизија 24. Македонија веќе еден месец е без министер за здравство, откако последниот министер, доктор Таравари, го напушти овој сектор и отиде да ја врши својата градоначалничка функција. И сега, колку што знаеме, се уште траат преговорите, кој ќе биде наследник, кој ќе биде новиот прв човек на овој важен, на еден од најважните државни сектори, но тоа ќе го оставиме на политичарите. Ние вечерва ќе видиме кои се проблемите кои го мачат овој систем, здравствениот систем, што од прилика се очекува од новиот министер, што тој треба да направи, кои би требало да му бидат приоритетите за во Македонија конечно да почне да се гради суштинска здравствена стратегија. Наши вечерашни гости се поранешниот председател на клиничкиот синдикат, доктор Дејан Ставрик, доктор Лилија Чолакова Дервишева, председател на Сдруженијето на приватни лекари, и доктор Илбер Бесими, подпредседател на Лекарската комора. Добро вечер. Добра вечер на сите. Еве, вака, ќе одиме по ред. Кој што ве најавив, доктор Ставрик, го очекуваме новиот министер. Кажете ми, според она што го видовме од предходниот, кој е сепак министер на новата реформска влада, како што се нарекува, што би требало да почне новиот министер веднаш да работи, бидејќи за предходниот имаше многу, еве да речеме, забелешки за повторно за таа партизација, за назначувањето на кадри на клиниките и така натаму. Кои би биле приоритети? Па приоритети за новиот министер би требало да бидат да почне да работи во Министерството за здравство, се разбира. Тука не можам само да не забележам дека за овој вакуум период од месец дена која немаме министер, може да има и најмалце скандали во здравството во последните 15 години, што самото зборува за квалитетот на министрите во тој период. Значи, може би по-добро да останеме без министер. Па и тоа е опција. А може би е па заменикот многу добар, не знаем. И тоа е опција. И тоа е прашање. Може би е така наистина. Меѓутоа, тоа е на други да судат. А она што би требало да го прави министерот за здравство, не е нешто ново, нити революционарно. Не измислуваме топла вода. Треба само да се бави со својот ресор, а не со политиканство, популизам и така натаму, што, за жал, го видовме во последниот мандат, да речем, кој многу наликуваше на неговиот предходник. Значи, веднаш да се почне со реални реформи во здравство, веднаш да се направи да видиме ревизија од предходниот период, која очекувавме уште првиот месец во јули или август, која почнава влада со работа, меѓутоа до ден денеска се уште немаме ништо од тоа. И да се дадат конкретни планови за санација пред се на здравството и развој на истото, кој ќе мора да оди во исто време, затоа што имаме изгубено страшно огромен број на години. 15 години ние се враќаме на назад. Не стоиме, се враќаме на назад. Да. Спомнавте реформи, вечерва ќе зборуваме кои би биле тие реформи, кои се, доктор Дервишова, вие излеговте повторно, го реактуализиравте деновиот оној ваш предлог за пациентите кои одат на матичен лекар да плаќаат една одредена партиципација, ми се чини 30 денари. Добро. Да. Како ќе го наричаме. Кажете ми, во вашиот сегмент, што очекувате, кои се вашите најголеми проблеми и приоритети? Па гледате, во приватното здравство има неколку, да речеме, приоритетни моменти, кои што сме ги кажале на последниот министер. Очекуваме нов да му ги пренесеме и него, заради тоа што сметаме да мора да се стимулира приватното здравство. Тоа се промена на Законот на здравствена заштита, член 32, каде што треба да се промени пациенти да не бираат матичен доктор, туку да бираат матична амбуланта. Лиценцата за работа во мрежа мора да биде, да не биде на доктор, туку да биде на ПЗУ, заради тоа што имаме моменти кога ќе почине собственикот, се затвараат цели фирми, што не сме еднакви пред законот. Значи, ако почине началник на одделение, не се затвара одделението. Ме разбирате? Значи, тоа се суштински работи за обстанокот на приватното здравство. Друго, трошокот на животот мора да го следи. Значи, она животна кошничка и капитационниот бот. Значи, мора тоа да оди паралелно едно со друго. Значи, како поскапува животот, како се зголемуваат трошковите во целокупната држава и капитационниот бот мора да се зголемува секоја година, за да може ние да ги следиме трошковите кои што ги бара државата. И казнената политика во државата кон приватниот сектор мора да се намали, никако не смее да биде на буџет, туку мора да биде на процент од плата. Кажете ми, ова ваше барање веројатно може да најде на нож во јавноста, пациентите што одат, за кои сега е бесплатно, да мора да платат одредени пари, како и да ги наречеме,
за преглед на лекар? Да, јас би кажала неколку аргументи на наша страна. Прво, постоеше партиципација во државата од самото постоење на приватниот сектор, тоа е од 92 година до 2001 година, и кога се воведуваше, тоа беше објаснето на целокупниот народ во Република Македонија да партиципацијата во сите системи на здравствениот систем, примарно, секундарно и терцијарно, е всушност помагање на здравствениот систем. Значи, постоела партиципација во Република Македонија. Второ, постои се уште во Република Македонија партиципација на секундарно ниво, на терцијарно ниво, кај стоматолози. Значи, во секој друг сегмент од здравствениот систем постои партиципација. Тоа е наш аргумент заради тоа што бројот на неопределен број влезови во примарното здравство, во бърнаут ги донесе сите доктори. Значи, ние мора да го сочуваме овој кадар, мора да има рационално трошење на здравствениот денар, а рационалноста ќе воведеме со барем мала рестрикција на бројот на влезови кои што се непотребни. Ние мора да имаме време за оние, пациенти кои што навистина им треба време. Да. И внимание. Добро, доктор Бесими, неодамна владата излезе со предлог за покачување на платата предвидено со новиот буџет 2018 година, 5% за покачувањето на платите на специјалистите. Дел од вашите колеги овој предлог го пречекаа доста критично, велат тоа не е ни оддалеку доволно за Македонија. Исто така прашуваат каде се оние ветувања за покачување на платата на специјалистите за 100%. И кажете ми, имали гледате ли дека на поведок постои начин да се спречи одливот на специјалистичкиот кадар? Вака, во вашето прашање се содржани и одговорите. Најавувањето од 5% на покачување, евидентно е, се изјаснија скоро сите лекари во секундарно и терцијарно ниво, дефинитивно дека не се задоволни со таков начин на покачување. Но тоа е некакво покачување, одговорот беше. Во ред е тоа, се е во ред таквото покачување, но кога збориме за приоритети, ние мора да кажеме дека ако веќе почнуваме со реформи, а таквите се неминовни ако сакаме да го одржиме овој здравствен систем, треба веднаш потитно да се донесе закон за доктори и здравствени работници. Ние, статистиката ни покажува дека имаме евидентен проблем на одлив на млади кадри од државата. Како на медицински персонал од среден медицински персонал, така и на доктори, извинете. Тоа е евидентна статистика која е немилосрдна за нас. Тој проблем го имат и целиот регион. Ние треба да најдеме начин како нив, овие млади луѓе, да ги задржиме. Од друга страна, ако изанализираме, а во комората тоа го направивме, ние ќе имаме биолошки одлив на кадар кој ќе се пензионира во следните 3 години, и нереално ќе имаме еден здравствен систем кој ќе биде пред распад. Ние, ако не издействуваме и ако не направиме некакви промени, а веќе моментот е минута до 12 таквите промени да се направат, во смисла да ги мотивираме здравствените работници. Тие да останат во државата и да делуваат тука. Ние имаме реален проблем. Како на среден медицински персонал, тоа е евидентно, кој ни се намалува секој божи ден, а тој е можно потребен за нормално работење на секој од нас лекарите. Од друга страна имаме мала плата на овие здравствени работници. Плата која не ги следеше сите тие промени обшествени и економски. Од друга страна, имаме чинители на здравствениот систем кои е во неколку нивоа во нашата држава, тоа е, се разбира, примарното, секундарното и терцијарното, а тука е исто така и превенцијата, која секоја за себе има поединести и посебни проблеми кои бара да се решават. Колешката предходно кажа дека од нивна страна, од примарното, кои им се приоритетите за решавање, но тука ги имаме и секундарното и терцијарното, кое апсолутно треба да се реформира, апсолутно дека треба да се најде начин да тие луѓе се задоволни и успешни во нивната работа, со тоа ќе направат поквалитетен здравствен систем и поквалитетна услуга кон пациентите.
Ние не би смееле да го забравиме и делот на превенцијата. Мислам дека реформите би требало да започнат со сериозен пристап како на нас, докторите, како фела, така и на Министерството за здравство, новиот министер за здравство, кој во најмала рака нема да има лесна работа, на Фондот за здравство и на СИД, и на, се разбира, Сдруженијето на пациенти. Тие се еден конгломерат на начинители на овој здравствен систем, кои треба да бидат сите задоволни. А тоа може да бидат задоволни само ако седнат и ги отвараат проблемите на маса и ги дискутират и на таков начин најдат решение за проблемите од сите страни на чинителите на здравствениот систем. Да. Доктор Ставлик, може би луѓето, граѓаните кога го посматраа здравствениот систем, може би нив им се чини дека не се минува многу, дека тоа се функционира како што функционирало, но луѓето однатре кои гледаат што се случува, лекарите, па и оние малку поупатени пациенти, гледаат дека работата е прилично алармантна и дека ова што го зборувате со одливот на специјалисти, па сега да не ги набројуваме сите проблеми од услови за работа, од апарати и така натаму, дека работата навистина може да пукне и тоа за многу брзо време. Од друга страна, месец дена немаме министер, последниот министер условно кажано избега од позицијата. Зошто толку несериозно се гледа овој сектор кој, па значи Фондот за здравство, има најголем буџет од државата, од сите институции? Да, дефинитивно. Па, додам поред, пошто комплексно прашање поставивте. Пациентите, ако се направи реална анкета, сигурно ќе покаже и ние лекарите и сите и здравствениот персонал како пациенти, сигурно дека сме незадоволни од здравствениот систем, поготово од јавниот сегмент, од јавното здравство. Тоа е нешто што многу одавна го збориме. Тоа е нешто заради што и штрекувавме, заради што протестиравме и така натаму. За делот тоа, меѓутоа целокупниот систем е на ивица на распад, дефинитивно. Тоа и чинителите по здравството, поготово практичарите, го гледаат и го осеќаат. Де факто, за ова време, ние знаеме што беше предходно, знаеме кои проблеми ги остави. Меѓутоа, не можеме веќе да се бавиме со тоа што било. Со тоа треба се бават со одветни инстанции, судски и обвинителство, а за тоа ни треба материјал, кој требаше и Министерот за здравство да го произнесе до сега, а и новите раководства на здравствените институции. Да се види со што се случуваме, што се случувало. Ние знаеме дека се работи за криминал тежок повише стотици милиони евра за овој период на предходната влада во здравствениот систем, меѓутоа треба да се појават податоците за тоа. Зошто тоа не се случува, не знам. Добро, да не забораваме дека самата сега само на пресконференција држаше неколку последователни за, како што кажа, криминалот при набавка на апаратите во здравство. Па не е само тоа, и практицирањето, самата пракса беше, како да кажам, тотално криминализирана. Тоа што ја кажувам на пресконференција, не знам, меѓутоа тоа треба да се процесуира и да има некоја своја судска завршност и одговорност. Сепак тоа се пред се народни пари, а пред тоа народно здравје, односно здравјето на луѓето, кое е загрозено со тие криминали во здравството. За жал, за овие 6 месеци ние нема никаква промена во функционирањето. За жал, кадровските решенија, не само на министерот Таравари, туку пред се на СДСМ во здравството, и тоа во терцијарното здравство поготово, се катастрофални и се продолжение и на праксата, и на политиката на предходните и директори и чинители други во здравството. Да, значи тоа е она партизација за која зборуваме цело време, која е еден од главните проблеми. Партизација, да, имаме само нови имиња, а начинот на функционирање на здравствениот систем е ист. Нема, освен козметски, никакви други промени, колку што ја гледам. И, за жал, и криминалот ист во сегменти, во одредени клиники може да ја унапреда. Доктор Дрвишова, кога зборуваме за одливот на специјалисти во Македонија, веќе полого време во внатрешноста, вие многу добро знаете, имаме во различни градови недостатоци на одредена специјалност. На југот нема гинеколози, во други градови нема некоја друга струка, нема интернисти, нема педиатри, па некои одат во Скопје, некои се снаоѓаат, некои, значи, може би е прегрубо да се каже, умираат попат.
Исто така не гледаме никаква стратегија да се реши барем овој сектор. Знаете како, ние веќе неколку години како Сдружение алармираме во Република Македонија, одејќи еве јас сум веќе 7 година председател на Сдружението, и сум единствена која што оди по градовите да ги слушне колегите и да ја сними состојбата и да алармира до Министерство, до фонд, до сегде. Значи, за овие години ние можевме да направиме едно преместување, бајпасирање и можеше да се направи со скратување на годините на специализација. Наместо на 3, ние имавме Министерство кое што донесе одлука 6 години да траат одредени специализации. Зошто да нема во секој град добар гинеколог, зошто нема добар патохистолог, добар специјалист по нуклеарна медицина. И не само што нема специјалисти во Источна Македонија, и народот оди километри и километри за да најде добар уролог, да речеме. Значи, зависи разни специјалности се станува збор во секој град. Оно што е проблем, што и столбот на здравствениот систем, ние немаме веќе подмладок. Значи, оние кои што сме примарци и кои што функционираме низ Република Македонија, просекот на годините е 56 години старост на примарното здравство. И ние алармираме цело време дека мора, значи членот, дека здравството е непрофитабилно, да се отстрани од новиот закон за здравствена заштита и здравството мора да биде профитабилно во сите три нивои, примарно, секундарно и терцијарно. Ние можеме да имаме, ако сакаме, добра апаратура во секој град. Така државата ќе покаже дека се грижи за граѓаните и нема граѓанинот да оди од еден град во друг за да направи ПСА. Сега имате Крива Паланка каде што немате простата антиген. И мора сета машка популација над 45 години за да направи превентивен преглед, доди во Куманово да направи ПСА. Ова е само еден последен момент, да речеме, кој што го кажувам. Значи имаме здравство. Да, но во секој град има по некој таков пример, да, и по неколку, значи не по еден. Недостигаат гинеколози, недостигаат педијатри, за еве во моментов до нова година 10 матични ќе се отидат од Кавадарци за Германија. Значи имаме масовен одлив и ние алармираме дека мора да направиме нешто со што ќе ги стимулираме докторите да останат во државата, бидејќи Министерството за здравство и ресорот здравство е еден од најбитните столбови на едно друштво. И мора малку сериозност да се покаже. Не може да немаме пилот во авионот 2 месеци. Да. Доктор Бесими, кога зборувам со ваши колеги и еве кога се жалат сите за ова, за назначување на луѓе на функции кои не се соодветни, па дури во самите клиники, во самите болници, се ставаат директори по некоја друга линија, не по стручна, по партиска, по втора, трета, не знам како. Тие велат, зошто не се направи, еве, едноставно принцип, директори на клиниките да бидат најдобрите лекари во таа клиника. Значи, најдобри може би, тоа е тешко да се оцени, може да биде субјективно, но оние со најголем стаж, оние кои се професори и така натаму. Значи, зошто нема такво едно стручно обудување, тие да ги водат институциите, туку се назначуваат луѓе кои не се снаоѓаат најдобро во таа менеджерска позиција. Значи, кога веќе збориме за оваа проблематика, реално, лекарска комора и ниједен од нас вечерва на масата, не сме ни компетентни, ни можни такво нешто да направиме. Зашто не сме компетентни? Кој е компетентни? Значи, у моментов не сме компетентни. Не сме моќни, компетентни сме. Во принцип, многу лесно може тоа да се реши со едноставна работа. Во секоја од клиниките или установите, секој од вработените знаат најдобро кој може да ги води. Тоа со едно обично анкетирање би се дознало веднаш. И во секој случај, добри менеджери во здравствени установи има. Има позитивни примери, но апсолутно ние немаме законска моќ сега, да се надоврзам со колегата Ставрич, да во таа насока влијаеме. Но евидентно е дека ние треба да се бориме против партизација на здравството. Има уште некои проблеми кои реално не останаа како така да се изразам како талог од минатото. Ние имаме сега едно сосема апсолутно нелогично прашање, една ситуација кога еден лекар кој имал завршен медицински факултет, кој положил сите испити, направил стаж, се здобил со лиценца за работење и сега подлегнува на полагање на некаков си испит пред да се вработи во некоја од установите. И што е најтрагично, тој тест кој нашите млади колеги го полагат, апсолутно е несоодветен, неадекватен за нивната
работа како лекари по општа медицина. Истата работа ги чека и другите здравствени работници, исто полагаат тестови и медицински сестри, техничари и лаборанти, кои апсолутно имат субспециалистички прашања во таквите тестови, кои не мора ни да ги знаат оние кои го полагаат таквите прашања, пошто никогаш нема ни да им треба, а не се ни едуцирани за таквото нешто. Имат полагање, може да биде извртен во струката, но има да падне на јазикот, на тестирање. И не ќе влезе у квотата за избор на кадар. Ние самите сме криви за ситуацијата која денеска си ја имаме со недостаток на кадар и одлив на кадри. Пошто така им го загорчивме животот на младите доктори за да стигне до работно место, да он полесно му доаѓа да научи на последната година на студии германски јазик и да си замене од Македонија, него да бара работа тука. И сега имаме една ситуација кога матичните доктори не можат да си најдат доктор за вработување. Нема кој да замени доктори кои си заминале на пензија во секундарно, уште помалку во терцијарно здравство, пошто таму веќе има некои други критериуми за вработување. И ние сега имаме, се соочуваме со недостаток на кадар. Се соочуваме, но не смееме да кажеме дека не сме ние самите виновни за таа работа, пошто реално им искомплициравме можноста за да се вработат со милион процедури за да стигнат до работно место. Од друга страна, можноста за да он просперира, да прогредира во работата, апсолутно исто така се комплицира. Он требаше до сега да полага испит на втора година за полагање за специализација, он требаше да полага специалистички испит пред видео надзор, видео камера, онлайн да го гледат апсолутно кој ќе стигне, како да е медиумска звезда. Он треба да поднесе банкарска гаранција за да се едуцира. Тоа се неколку група на работи кои ние апсолутно не се изборивме со тоа што молчевме, апсолутно нема... Не се изборивме за подобро утро на тие наши млади колеги. За едукацијата збориме за набавка, евидентно е дека се набавија доста од апаратури и опрема, но реално, кој е бенефитот од таквата апаратура, колку од нашите колеги отидна и да се едуцират за апсолутно 100% искористување на таквите апаратури. Со чесни изузетци на неколку кои на вистина направија нешто ново и се за секоја почит и пофалба во нашиот здравствен систем, но реално тие се неколку сегменти кои реално новиот министр би требало многу сериозно да се зафати да ги решава. Да, но целата таа апаратура гледаме дека во пракса е пациентите кога одат за не знам, за компјутерска томографија, за магнетна резонанција, значи се чека се уште со месеци. Па каде во кој град работи, каде не работи, на која клиника има, каде нема. Па за другите апарати некаде нема, значи може да ви ја направат снимката, но нема кој да го прочита резултатот. Значи секакви абсурди, значи навистина се дадоа многу пари за таа опрема, а значи не видовме во пракса дека се смени нешто. Тука има и уште еден проблем. Тоа што сосема сте во право, нема кој да го чита. Пошто за да го чита некој некаков резултат од магнетна резонанца или компјутеризирана томографија, треба да биде експерт од област. За да стигне до експерт од област, треба да се едуцира во најмала рака во некој од добар центар за некој да му го пренесе тоа знаење. Од друга страна, зошто се чека толку многу? Имаме закон за права на пациенти кој му дозволува на пациентот дека јас сакам. Кој е нонсенс во медицината. Треба индикација да се има за нешто да се направи во медицината. Не е музичка желба тоа, па јас сакам. Значи, со тоа, за да ги зачуват пациентите, со оној популизам кој реално стои во здравството, ние да удоволиме по секоја цена на пациентите, значи, некогаш ќе ни побегне нешто што навистина е сериозно и треба сериозен пристап за третман на некој од пациентите. Мислам дека тој приот треба да се смени, затоа и инсистираме ние како
како мора да се донесе закон за доктори, кај што докторите ги има неговите права кои му ги дала неговата едукација. И он да постави индикација за било какво исследување или процедура медицинска која треба пациентот да си го следи. Не може пациентот да дојде, поготово тоа е поизразено во сите помали места и во матичните доктори, си доаѓа пациентот и си му ги кажува на докторот што да му препише. Тој не е негов сервис. Он треба да го прегледа и да постави диагноза и да постави индикација за давање на некакви препарати. И затоа ние од друга страна после имаме злоупотреба на антибиотици, имаме резистентни соеви на бактерии кои тешко ги лекуваме. Сето тоа го оптоварува здравствениот систем. Значи, ова е еден комплексен приот кој не може така еднострано да се гледа, само од страна на популизам. Треба мултидисциплинарен пристап за да се доведе во некаков ред. Најсоодветно, мислам дека на сето ова, е она изјава на кралицата на Обединетото кралство после Брекзит, кога кажа «This state must be restart». Нашиот здравствен систем мора да се рестартира. Реално, и ни треба рестарт. Треба рестарт, меѓутоа тој рестарт мора да биде планиран и на законски основи. Како што ова секој што кажува колегата Весиме, се слагам и колешката, значи сите тие аномалии што најмногу пациентите ги осеќаат, се последица на една планирана декомпозиција на здравството, законски подржано. Со законски измени во Закон за здравствена заштита, лек специјалист наш, што претходната влада ги правеше. Намерно, со медиумски кампањи, многу скапо платени, исто од Министерството за здравство, се форсираше стварање на тој антагонизам кој денеска постои помеѓу пациентите и лекарите. Се ствараше некоја лажна за политиките тогашни потребна слика за лекарите, не за здравството, не за системот, за лекарите, за да се тој, како да кажам, истакне тој, да се развие антагонизмот на пациентите кон лекарите и обратно. И тоа, како што гледаме, резултира како што предупредувавме уште тогаш. Резултира и со физички повреди, и со огнено оружје, со физички напади и така натаму. Така да, сите овие работи можат со еден здрав закон, здравствена заштита, не ваков болен како што имаме, да се регулираат. Сите оние аномалии кои ги спомна колегата на постдипломската едукација на лекарите, на специализантите, на специализацијата, сите тие закинувања на нивните права, обесправувања, а јас би додал и на додипломската едукација на лекарите, која Шангајската листа покажува јасно, односно падот на Шангајската листа на Македонскиот медицински факултет, со каков квалитет е. Сето тоа, значи, е планирано, инструментализирано, преку закон направено. И не е случајност што системот е пред колапс. Тоа планирано се руши со години предходно. И затоа нешто што е необходно потребно е носење на нов нормален закон кој ќе ги регулира односите помеѓу чинителите во здравството. Дефинитивно итна значи нова организација на финансиите, односно на Фондот за здравствено осигурување во Македонија, кој функционира како пред 30 години, ден денеска, и либерализација на осигурувањето. Значи, да можат пациентите со своите средства, кои сега не ги располагаат, ги располага ФЗО, да се лекуваат на начин како што сметаат или како што мислат дека треба. Односно во институции каде што мислат дека треба. Значи самите да го распоредат своето здравствено осигурување, каде сакаат да го искористат. Парите така, да го следат пациентот. Парите да го следат пациентот. Во цел свет е така. Квалитетот ќе испадне квалитет, ме разбирате? Така. Ние имаме еден мощен проблем со кога веќе сме во темата на Фондот за здравствено. Тоа е факт кој апсолутно никој не може да ни го побие, а колегите се сведоци на тоа. Ние имаме можеби најстара позитивна листа во Европа. Со лекарства кои се апсолутно од 70-тите од минатиот век. Имаме лекарства кои реално му се потребни на нашите пациенти, а не се наоѓаат на позитивна листа. Значи, апсолутно таа позитивна листа долго време не е ревидирана, не е направена од стручни лица кои ќе го следат
значи развојот на медицината. Ми имаме една мощна интересна ситуација, реално, сега во нашиот здравствен систем, кој би дал така осликување на реалните состојби. Децата со ретки заболувања, кои им е потребна една од анализите, си плаќат по 5000 денари, а апаратот си стои во Институтот за јавно здравство. Значи, во рамките на системот на нашиот здравствен, јавен здравствен систем. Зошто би платиле таквите деца по 5000 денари за едно испитување кое им е мощно потребно за нивното здравје, а ние како јавен здравствен систем, тоа не им го овозможуваме. Значи, ние треба да ги прераспределиме ресурсите наши да бидат абсолютно ефикасни. Сега во моментов, ние буквално сме дезорганизирани. Треба една добра реорганизација кај што ќе се доведат ситуациите, т.е. работите во својот ред. Значи, ние како здравствен систем не би смееле да се движиме по Браунова движење, хаотично, не се знае кој како е. Ние сме по линија на атомското движење, по нивоа. Примарно, секундарно, терцијарно и се знае како се тоа. Добро, нас се движи за стениот систем како кој министр се движи во таа насока оди. Тоа е насоката на движење. Насоката на движење, нажалост, таква, бидејќи ние не си седнуваме и да си направиме значи принципиално решавање и структурирање на здравствениот систем. И релевантно е во Обединетото кралство кој ќе дојде министерот. Системот си функционира. Национална стратегија долгорочна значи, ни пали. Абсолютно само за пример би додал. Еве јас кај што својот занает офталмохирургијата кај што е учев во Германија, тоа беше во 2000-та година и се уште беше директор извесен професор кој беше директор, тој беше во 20-тиот век четврти директор на таа институција. Значи просечно по 25 години е извесен човек, ја води таа институција во извесен правец и од сите тие четири директора на таа институција, ние во нашите учебници сме учели и ден денеска се учи. Значи како квалитети се признати. А и во Германија се менуваат владите. Значи се менуваат и тој директор е или со позицијата, или со опозицијата, меѓутоа е директор. Заради својот квалитет, а не заради партиската припадност. Да, тоа што зборуваме за стручност. А тука морам да додадам на доктор Бесими дека во голем дел е наша одговорноста, што сме дозволили и дозволуваме ден денеска, да известни политичари, владата, секоја актуелна влада, одлучува за нас. Да актуелниот министар одлучува за директори на институциите, на клиники, на секундарно здравство, на се што е во негов ресор. А тоа се прави по партиска припадност, што е рак рана. Да. Има една, кога зборуваме за здравство, една појава која е најчесто се споменува во јавноста, тоа е она барањето за лекување во странство. Многу често ги гледаме тие кампањи, акции, па многу често потоа гледаме, зборуваме за злоупотребите во тие акции и така натаму. Тука, значи, главна фигура е Фондот за здравство, потоа оние комисии кои го одредуваат. Го имаме оној, значи, трагичен пример со Тамара, кој стана некој репер тука во таа област. Сега деноеве имаме пример со 7-годишната Валерија од Штип, кој сте така актуелен. Кажете ми, тука има неколку сегменти. Дали кај нас, пациентите, бидејќи вие имате доста искуство и со Фондот за здравство и во соработката, и мислам дека ги знаете работите, дали кај нас секогаш се исцрпуваат сите тие патеки, дали пациентите, навистина доаѓаме до момента дека кај нас не може да се изврши таа операција, па мора да се оди да се лекува во странство, или некогаш се прескокнуваат тие чекори? Бидете, мислам дека нашето здравство малку е во стагнација. Значи, искрено кажувам како професионалец кој што 25 години веќе работам, немам работено во јавно здравство ни еден ден, значи таков бил условот, не ме примале, така да во приватно здравство сум скоро 25 години, но оно кое што можам да го согледам од моето работење е да едноставно наместо да одиме напред, ни одиме назад. Значи во многу градови каде што се изведувале многу потешки операции, сега не се прават. Се се праќа за Скопје. Ние имаме здравство кое што може да се крши, да се крсти како такси компанија, транспортна организација, транспорт кон Скопје. Ме разбирате? Значи, се во еден правец.
Значи не функционираат апарати, не се прават операции на катаракта по градови, зошто сите додат за катаракта во Скопје. Значи ме разбирате, значи ние имаме сериозни проблеми на функционирањето на нашиот здравствен систем. И на крај кој страда, страдат пациентите. Значи тоа што тие плаќаат трошкови за да дојдат до реномиран специјалист, тие имаат проблем да закажат термин, нема термини, имаме гужва кај добрите доктори. Наместо тоа да се прераспредели да имаме регионални добри центри. Ме разбират, она кое што беше праќањето, тоа беше повторно здравствен туризам. Вие не можете да дојдете во некој земја кај што не знаете јазик, никој не ве пушта да видите и ние повторно ништо не добивме, ниту ние како примарно здравство не чувствуваме олеснување за докторите дека беа негде во Словенија или не знам каде. Ништо не се смени. Требаше да дојдат добри стручњаци, да направат train the trainers, да направат во сите градови, да го предадат своето знаење, ние да имаме добри оператори за катаракта во Велес, во Гевгелија, во Струмица, во Тетово, во Дебар, така граѓаните ќе осетеа бенефит. Нас ни треба министер кој што ќе слуша фелот. Ние немаме веќе време за губење и некој да си прави корзо од Министерството за здравство. Сериозно овде ќе има добри професионалци, има луѓе кои што владеат здравствена политика, има луѓе кои што решиле да творат во Република Македонија и веќе ние немаме време за губење. Нас ни треба министер кој што ќе има капацитет и да каже денеска дојдете, денеска денот ми е за примарно здравство и да не гледа брзам на влада, немам време да испадне од својот кабинет, да прошета по Македонија, да види по клиниките, да види дека се затворени, дека нема кадар, дека не функционираат. Имаме многу работи што да кажеме. Нас сега овој пат на вистина ни треба добар професионалец и човек кој што ќе има капацитет и кој што ќе сака да направи вистински реформи во Република Македонија. Да. За да останеме тие што сме, да не си заминеме и да не заминат и да ги вратиме оние кои што се заминати и да почнеме да правиме здравство. Здравство да донесеме она што се случува во Германија, во Македонија. Да има наука, да одат докторите, да имаат време да се едуцираат, да имаат средства сами да си платат едукација во врвни центри. Тоа е рентабилно здравство. Тука јас би се надоврзал дека тој здравствен туризам кој го промовира во претходниот состав на раководството на Министерството, буквално беше таков. Здравствен туризам. Доктори си одеа си шетаа, пошто они си подпишуваат изјава дека не смее да комуницираат со пациентот, не смее да се вклучи во работата, не смее во никој случај да се инволвира во било што во текот на процесот на пружење на здравствена заштита каде што бил. И ние сме свесни, еве, вечерва по некоја случајност и тројцата тука, дека за месец дена во секој случај ниеден не може да се истренира. Колешки, кога збориме за тренирање на кадар и дисперзија на дејности низ државата, доктор Ставрич е тука и он е сведок на еден дел од дисперзија на оперативна офталмологија во клиничката болница во Тетово. Он беше еден од тие луѓе кои беа тамо како едукатор. Да, како прв како едукатор и денеска од неговиот резултат во клиничка болница Тедово се направи витеротомија, прва операција. Значи тоа е еден позитивен пример кој значи може да се направи. Ние имаме доволно капацитет на стручен кадар, на стручни лица. Јас уште тврдам дека во клинички центар Мајка Тереза во Скопје има добри кадри, кои со малку труд, со добри и добра опрема и потик, би можеле да направат една добра дистрибуција на пружење на здравствена заштита соодветна и квалитетна во низ државата, а со тоа ќе направиме и апсолутно можноста да клинички центар, како терцијарно, како врв на здравствената дејност во државата, се занимава на вистина со она што треба да се занимава. Значи, кога веќе збориме и зошто да не пораснат неколку центри, како што го имаме пример во Словенија. Кога место Лјубљана за една работа е Марибор центар. Така да, тоа ние би требало такви примери да земеме од нашата околина и тоа да го промовираме тука и да го развиваме. Значи, мислам дека се уште имаме капацитет да направиме нешто такво, но
Тука секако она што го кажа колешката дека докторите и здравствените работници, зашто не може само докторите да бидат тие кои ќе одат на едукација, нив треба да ги прати и соодветен среден медицински персонал, треба да се едуцират и стимулира. Таков начин на стимулација на здравствените работници може да го земеме како пример турскиот здравствен систем. Со стимулација доста добра на здравствените работници, они веќе може да кажам дека стигна на врвот на светската медицински услуги. Значи, апсолутно примери кои во нашата околија се започит, ако им може да ги искористиме како наши промотори. Едно време ние имавме еден договор со турската влада за едукација на кадар во Турција без временски лимит, без плаќање на средства, апсолутно бесплатно и истите права, значи докторите од Македонија ги има истите права како и докторите во Турција и можеа да се вклучат апсолутно директно во пружење на здравствената помош и во работењето во било која од здравствените установи во Турција. Да. Добро, мораме да направиме кратка пауза за реклами и се враќаме брзо во студиото. Останете со нас, се враќаме за кратко. Да, се враќаме во студиото. Доктор Ставрич, дојдовме до на прашање, значи за лекувањето во странство, прилично актуелна работа. Цело време ги гледаме тие апели по јавните медиуми да се помогне на ова, на она дете. Како што кажав, го имавме и трагичен случај со Тамара. Кажете ми, тука има овој проблем неколку слоеви, неколку сегменти. Го видовме и директорот на Фондот за здравство излезе пред некој ден на медиумите, кажа дека оваа година се пристигнати 270 барања за лекување во странство, од кои 210 се одобрени од Фондот. Имаше едно ветување од пред поранешниот министр од министерот Тодоров дека сите лекувања, уствари тоа беше од претставателот на неговата партија, господинот Груевски, дека сите кои побараат лекување во странство ќе бидат испратени, дека тоа ќе се направи, поминаа години, видовме дека не е така. Но, кажете ми сега, овој проблем цело време боде очи во јавноста. Навистина ли во држава нема толку стручни специјалисти, навистина ли има толку операции кои не може да се направат? И дали сите овие луѓе навистина секогаш мора да одат на операција во странство и дали тука не се исцрпуваат сите опции кај нас? И па како што реков, тоа е повеќе слојно прашање, многу значно. Трагичниот пример на Тамара беше пример на политиканство во тој сегмент од здравствената дејност, од патување во странство. Пришто Тамара почина чекајќи промоција на некаков хирушки центар, што владата го замисли, и девојчето не беше испратено за лекување, соодветно на време, за жал. Настрана тоа е, мислам, и во други инстанции сега се решава. Прво и основно е драматична бројката која спомнавте, значи 270 барања се огромен број за популацијата на Македонија, за нашата бројка, за претежно хирушки и во дел и конзервативни процедури кои се спроведуваат надвор, а не се спроведуваат тука. Зошто не се спроведуваат тука? Самата бројка е доказ, тоа е така, значи фондот ќе потпише и ќе одобри лекување во странство само доколку таа процедура известна не се спроведува во нашите институции здравствени, односно по нивната дефиниција кога се исцрпени сите можности на лекување во матичната институција, секундарна, терцијарна, било каде да е таа процедура. Зошто е тоа така? Значи треба да се запрашаме зашто нашите установи не ги прават тие процедури. Тоа е уште еден доказ за декларативниот квалитет, условно речено, на нашето јавно здравство. Да, тоа се работи, али не се работи уствари. Па мора да се иде во странство. Тоа е едниот дел и основниот. Другиот дел е самата процедура на праќање во странство. Поред од мислењето на одредени колегиуми, конзилиарни мислење, кои се доставуваат до фондот со одредено барање за лекување во странство и понатаму одлучувањето на Фондот за здравствено осигурување или своите простепена, второстепена комисија и директори. Тука има
сериозни законски нарушувања, многу често. Тоа е исто прашање за некои други инстанции, и од правен, и од морален аспект, тоа е исто и за комората прашање, кое треба да се разгледува и да се ефективно да се нешто промени во тој дел, пак преку соодветни законски решенија на самата процедура. Да, доктор Бесими, вие веќе зборувавте за нашата телевизија, за дневникот предходно на оваа тема, но еве повторно кажете ми и еве ова што го кажа доктор Ставрик, и сега одиме на делот каде што пациентите одат во странство. Но гледаме во меѓувреме дека кај нас, освен оние кои одат, да речеме, во стручни институции, имаме еден наплив на ветувања за магични, условно кажано, операции во странство, кои ќе го решат проблемот на луѓето, кои не може да се реши тука. Па за тие операции, за тие процедури, се барат доста големи пари. И на крајот излегува дека се врши некаков третман, операција или терапија, која е малко или повеќе иста како што би се направила и во Македонија. Кажете ми, како да се подигне свеста за овој проблем? Во секој случај, такви случаи има, дефинитивно, евидентно е, дека такви ветувања им се дават на пациентите и луѓето на мака веруваат во чуда. Но магични третмани во медицината нема. Дефинитивно треба стручност. Оно што го почна доктор Ставриќ е дека ние секако во ова насока би требало да работиме во едукација и во подготовка на кадри во државата, за да може што е можно поголем број на интервенции и третмани да се направат овде, не да се праќат во странство. Додека за тие луѓе кои такви нешто ги манипулираат, значи пациентите, тоа се други органи кои би требало. Доколку се случи да тоа го прави некој од лекарите, некој лекар кој има лиценца во Република Македонија, е тогаш дел кој би требало да се занимава лекарската комора, и судот на честа на лекарска комора и етичката комисија, во секој случај верувајте дека ќе ги преземат сите можни значи предвидени со закон мерки кон тој наш колега кој има да ги скрши, тоест да ги наруши етичките принципи на докторската дејност. Во секој случај тука го спомнавме, нели, тој трагичен пример на Тамара пред неколку години со чекање на подготовка на тој спинален центар, и трагично заврши, како што сите знаеме, имаше дури и, нели, оставки на двајцата директори на фондот, кои во тој дел може би беа и најмалку криви, но нешто е евидентно. Пројдоа неколку години од таа случка, тој спинален центар уште не е готов, не профункционира. Но сигурен, уверен сум и знам дека Македонија има кадар кој може апсолутно да го стави тој центар во функција за месец дена. Значи, кадарот кој во моментот функционира во јавниот сектор на здравствениот систем на Македонија е компетентен, е спремен, е стручен за да го стави во функција на тој спинален центар. И во секој случај, значи, треба само потик, треба да на луѓето да им се обезбедат услови за работење и би можеле да почнат да работат. Ова го наведувам како пример, зашто и за многу други работи би можело да се направат такви интервенции. Која ние веќе почнавме со кардиохирургија, да ги спомнам, на детска возраст, со трансплантација на црн дроб кај детска возраст. Значи, тие се неколку работи кога луѓето треба да се волни да сакат, да учат и да се потикнати да направат некој движење на напред во здравството. Знаењето го има, треба само да се апдейтират
Само би додал, и пак се враќаме на основните принципи. Сето тоа се слагам со доктор Бесими, може е прашање на организација и на селекција на кадар. Со партиска селекција не може ништо да се постигне. Ке се случи тамара повторно, ке се случат икс такви случаи, затоа што тоа што некој што не е ни кадарен да води одреден сектор во поготово здравствениот, кој е многу комплексен, во својот кабинет го замислува, во пракса не испаѓа така. Као што и останатите ступидни проекти на предходната влада, од термин па натаму и учинак, не профункционира, пред се затоа што беа лошо поставени и исто толку важно затоа што заради партизацијата. Значи, тој спинален центар не профункционирал затоа што веројатно биле предпоставени да го водат партиски кадри, а не стручњаци за хирургија на кичма. Да, и кога зборуваме за воведување на нови процедури, имавме пример кога правничниот министер Тодоров не уваше некои операции на одредени клиники кои се прават по прв пат во Македонија, па излегуваа после професори од истите клиники, велат, па ова е правено пред 15 или 20 години тука. Да, многу такви примери има. Многу далеко дека прв пат е направено. Многу такви примери има, да. Имавме во неврохирургијата презентации на нови операции од актуелните соработници на тогашната власт, кои се и сега актуелни, да речеме, во новата, на операции кои стандардно се работеле икс време, икс години пред тоа. Маркетинг, маркетинг. Ние треба да сватиме дека нити почнува, нити завршува медицината со нас. Апсолутно. Значи, и пред нас имале наши учители, кои не, сите нас не учаа во медицината и за медицината и беа доста квалитетни. Но и после нас ќе дојдат луѓе, млади наши колеги, кои ќе бидат дефинитивно подобри од нас. Дай, тоа треба да не радува. Да. Просто ќе не лечат, треба да бидат подобри. Доктор Дрвишова, еве, и ова што го спомна колегата Ставрек, и мој термин, и клиничките патеки, се некои од проектите кои беа од минатата власт, имаше доста значи дебати околу ова, дали се добри, дали не се, имаше жалби од пациенти дека особено најголем проблем им беа термините, значи кога терминот е многу доцна, па нема термин или нема специјалист тогаш и така натаму. Од друга страна имаше и такви значи ваши колеги кои велат дека сепак системот и не е толку лош, дека вовел некаков ред во работите. Кажете ми сега гледано после неколку години како ви се чини сега, дали е подобро или полошо од порано? Па знаете како, има и добри и лоши работи. Значи никогаш се не е ни бело ни црно. Добро е што за внатрешноста и другите градови луѓето можат електронски да се закажат. Знаете, некои луѓе беа недостапни едноставно. Со мој термин тоа е добро што не мораше порано човек од Гевгелија мораше дојде до патофиза да закаже термин па доди уште еднаш на преглед. Значи тоа е добриот момент. Електронски не го губите денот, не правите трошкови економски да идете од Гевгелија или од Дебар да закажете, еве, конкретно за некој одделение на клиника или било каде. Но лошиот момент е што прво се исконструира на 10 минути. Ние реагиравме тогаш, јас бев во извршниот на лекарската комора, дека не може здравството или одредени професии да се ставаат сите во шаблон 10 минути. Значи не може сите специјалисти, значи 10 минути да трае преглед. Тогаш ги направија луѓето од мој термин сите на 10 минути. Тоа беше едно од лошите работи, заради тоа што виден психијатриски случај ви треба 45 минути да направите диференцијална диагноза, дали се работи за една или друга диагноза. Време треба го распрашате пациентот или гинеколошки преглед или некој друг. Значи не би сакала да дискутирам во тој дел. Она кое што беше, значи друг момент кој што ни сигнализираше, се направи да веднаш имаше некои се поставија малку денови да бидат достапни, ме разбирате, повторно имаше злоупотреба на тој систем, повторно одредени од страна на специјалисти, да речеме, одредени клиники, многу малку термини поставија, наместо имате вие работен месец од многу денови, а го гледате, човекот е таму само 4 пати во месецот. Па и сега тоа да. Мислам, колечко, да, актуелно, да. Актуелно е. Сакам да кажам дека ние се уште ги воочуваме, ама немаме да кој да не слушне од другата страна. Здравствениот систем 24 часа треба да функционира. Зошто тие луѓе и во втора смена да не оперираат, да се искористат апаратите, да се намали оптеретувањето на клиника. Ме разбират, рационално трошење на здравствениот денар, рационално трошење на времето на ресурсите во здравството. Ние, јас повторно тврдам, трошиме здравствен денар како да сме Швајцарија.
дозволено неограничен број на влезови. Се знае за тие пари што следува. Пакетот не е направен 200 години. Апелираме нонстоп, основен пакет треба да се знае што за тие пари. Кој колку внесува во здравството, мора да има рационалност во однос на средствата кои што се внесува. Не може вие да дозволите кадрите да ви се трошат неограничено. Не може при ограничени буџети, неограничени број на услуги. Дефинитивно мора да седнеме на маса, да седнеме што, за колку пари, колку музика. И колку услуги. Колишката базичниот проблем го кажа во здравството. Ова е основниот проблем. Во принцип, во овој дел, сосема се слагам, дека треба да се направат пакетите, тоа го баратам. Но има во еден друг дел кој на вистина се невозможни да се направи. Затоа постојат дежурства, системот здравствениот е малку поинако конструиран. Докторите не се службеници кои издаваат лични карти, па може да работат до 20 часот. Не може концентрацијата наутро и навечер не е една. Не би јас лично, како пациент, не би сакал да ме оперира во 19 часот. Тоа малку е специфично пристапот за овој дел, но дефинитивно дека доктор Ставрич го кажа тога претходно, дека ние имаме една ситуација кога креатор на политики е Министерството за здравство, додека креатор на финансиската конструкција е Фондот за здравство. Тоа се две институции кои се во моментов не функционираат, немаат интерконекција. Пошто едниот министер беше од една партија, едниот директор на фондот од друга, вториот директор од трета. И апсолутно таа интерконекција не функционираше и а сето тоа паѓаше на грбот на здравствените институции. Имаме една ситуација кога фондот одлучува значи за договори и за креирање на буџети во сите здравствени установи во државата. Дали тоа е примарно, секундарно или терцијарно? Колешката вика дека работи во приватно здравство, но тоа е приватно јавно партнерство. Они си добиваат буџетот фондот за здравство. И тука веќе имаме една мощна интересна ситуација. Кога фондот за здравство на примарната здравствена заштита им задава цели да постигнат. И доколку не ги постигнат целите, ќе се казнат за тоа. Значи, и време, и папирологија, и куп работи кои треба да ги направат нашите колеги од примарно здравство. И се казнат. Да, и се казнуваат доколку тоа не го прават. Да. Од втора страна, значи, збориме во секундарно, исто има цели да се постигнат оваа бројка на условни буџети, така наречени. Сега, ние не би можеле да направиме, да креираме воспаление на слепо црево. Или го има, или го нема. Да. Нема, може би. Ми сигнализира дека сме да. Со крај со времето. Доктор Ставлич, ќе ви дам 30 секунди на вас, само еден момент, бидејќи имате, вие сега еден јубилеј од лекарскиот страйк кај што бевте предводник. Кажете ми само кратко, тогаш штрекувавте за плаќањето по ученок, баравте поголеми плати, еве сега најави владата 5%. Кажете ми, гледате ли, може би, на повидок во некој нареден период, некои години, некој нов таков штрек? Наредни години? Па ја гледам во наредниот месец, може. Добро, јас сакам да ми намете поблак. Не, незадоволството е многу големо, поготово од инерцијата и од неслучувањето, односно продолжувањето на старите политики. Тој штрек во тој страв тогаш, 2012 година, во таа диктатура и тоталитаризам, беше по повод плакењето по ученок, кој е наместо да биде плакење по ученок, што е извонреден турски модел и секаде во светот го има, беше во Македонија инструмент за партизација на секундарно и терцијарно здравство, имаше и друг инструмент за примарното здравство за партизација, со казнување на непослушниците и неприпадниците на системот и наградување со оние средства од непослушниците на послушниците. Да, добро, одговорот ми го дававте на почеток, иначе да. На прашањето. Почитувани, ви благодарам на сите за учеството во оваа дебата, а вие, почитувани гледачи, следевте уште една анализа посветена на проблемите во здравствениот систем. Останете со програмата на Телевизија 24.